Nice to see you again. Me too. Welcome to Taiwan. Thank you. Почитувани гледачи, ве поздравувам од Тајван, што туку слетавме на аеродромот во Тајпеј. Пристигнуваме овде кај нашата домакинка Еми Цај, што добро ја запознавте и беше наша гостинка во Македонија. И сега сме ние овде кај неа да ни ја прикаже традицијата на тајванската кујна и сите убавини на Тајван. Добре дојдовте во Тајван. Ќе готвиме македонска храна и ќе ве прошетам низ цел Тајван. Ќе ве запознаам со тајванската храна, но едвај чекаме да ја пробаме македонската храна. Почитувани гледачи, останете заедно со нас во сите овие наредни денови, ќе имате многу што интересно да видите, а и нас не чека огромна и голема авантура заедно со Еми Цај и Travel Kitchen. Вкусот на традицијата во Тајван со две големи и одговорни задачи. Првата, да ја презентираме традицијата, културата, обичаите, историјата на нашата кујна, македонската песна и македонскот ор насекаде во Тајван. Значи во Тајван ќе се вее македонското знаме, ќе се јаде тавче гравче, ќе се мака свирипиле и пинџур. Ке се месат баници, ке се јаде алва, ке се пее македонско девојче, ке се игра македонско оро. И втората задача, ке дзирнеме во најголемите тајни на тајванската традиционална кујна, што е огромен предизвик за нас, затоа што македонскиот народ е благороден и сака да ги запознае и другите традиции на другите народи. Токму затоа сме во Тајван. Тајван е остров на далечниот исток. Излегува на Тихиот океан и е на работ од Евроазиското плато. Соседни блиски држави се Филипините, Јапонија и Кина. Во историјата Тајван го има на многу историски карти и за прв пат се споменува под називот Формоза Исла, што на португалски значи убав остров. Како истражувачи, португалците доаѓаат на островот во 17-тиот век, од источната страна на островот и на домородното население им го оставаат римокатоличкото христијанско учење во вид на книги напишани со латинско писмо, но со јазикот на племето Амис, кое покрај другите 13 племиња го населувало источниот брег на Тајван. Домородното население на Тајван не се хан, тоест така наречената жолта раса, ниту се од африканско потекло или така наречената црна раса, како што е случајот со домородците во Австралија, туку се индоарианци или така наречената бела раса. Тука се дојдени пред 10.000 години, а како доказ за тоа сведочат археолошките ископувања од една страна и народната носија или облеката, фолклорот или песната и танцот во вид на оро. Португалците се избркани од холанѓаните, а пак овие не биле баш најдобро прифатени од домородците за тоа што сакале да ги експлоатираат. Тогаш холанѓаните во 18-тиот век носат мажи од провинцијата Фукиен во Јужна Кина. Во главно многу гладни луѓе и со тоа демографската мапа многу се изменила. Подоцна во 19-тиот век доаѓаат јапонците,
и си инсталираат своја власт во Тајван, и животот на абориджините или домороците многу се влошува. Наметнат им бил јапонскиот јазик, а јазикот им бил забранет и подоцна за говорење се одело во затвор или јавно ги убивале. Во 20-тиот век доаѓа една фигура под името Сун Јат-сен, кој патем е роден во Хаваи од кинеско потекло и кој мистериозно доаѓа во Тајван и после многу патувања од Тајван во Јапонија, конечно во 1911 прогласува независност и си инсталира своја влада. Домородното население поради недостаток на основни човечки права и притисок од натамошна колонизација се населува на планинските делови на Тајван, оставајќи ги низините на дојденците од провинцијата Фукиен или Баншенрен, што на кинески буквално значи провинцијалци. Значи, дојдоа дивите и ги избркаа питомите. После кинеската граѓанска војна доаѓа Ченг Кај-шек, која ограбил Кина од културното богатство наследено преку династиите и заедно со војската се населува на Тајван, прогласувајќи го Тајван Република Кина. Војската на Чанг Кај-шек се луѓе од внатрешноста на Кина, а во Тајван се познати под името Уај Шен Рен, или буквално значи луѓе кои се родени надвор, се мисли надвор од островот. Од 1950-та до 1999-та, Тајван доживеа најголем економски бум во светски размери и Чанг Кај-ше доби многу признанија, ордени и плакати. Но се прашувам зашто? Затоа што на домородното население им ги скратил правата и ги направил грешни? Во тие години Тајван имал полициски час, не се излегувало после 7 навечер. Но Уај Шен Рен може слободно да се движат. Домородното население е понатаму омаловажувано, подценувано и сметано за втора класа луѓе. Не им давале работа, освен најтешките работи. Тајпеј е главниот град на Тајван. Се простира на околу 272 километри квадратни површина на северниот дел од островот. Во него денес живеат повеќе од 5 милиони жители од најразлични националности, од кои најмногу се кинези, виетнамци, тајланѓани, а има и доста од Европа, Америка и Канада. Тајпеј го карактеризираат нови модерни високи градби, од кои најпозната е Тајпеј 101 Тауер, која до неодамна беше највисока градба во светот. Градот е беспрекорно чист. Во него не забележавме дури ни корпи за отпадоци. Има беспрекорно добро организиран сообраќај и најпрепознатлив е по тоа што во него воопшто нема криминал. Температурата во Тајпеј се движи од 16 до 33 степени Целзиусови во текот на целата година, но повеќето денови се врнежливи, речи си да нема ден да не заврне. Но тоа воопшто не ги прави луѓето депресивни.
А сега одиме во кафулето на Ими, да видиме како одат подготовките за првата македонска национална вечер. А, драги мои, се наоѓаме во кујната на ресторанот Три кафе. Сега на големо се подготвуваме за вечерашната македонска вечер во Тајпеј. Приготвувајќи го менито, прво направивме мени за вечер. Се знае дека прво ќе биде тавче гравче, а што друго ако не тавче гравче. Потоа одбравме тава ориз со кокошка, затоа што знаете дека најомилената храна токму овде е оризот и најкористена. Меѓутоа ќе биде со тајвански потребни состојки, а потоа ќе направиме една каша со кокошка, најтрадиционална каша, како што го правеле нашите мајки и баби. Потоа ќе направиме пинџурс, ќе направиме свири пиле, за да имаме со што да го макаме лебот со буковец, што го печеме сега во пекарата на Еми. И воедно ќе направиме и десерт, тоа ќе биде македонската традиционална алва со гриз. А ќе направиме исто така шопска салата. Другарка ми Борка ќе биде задолжена да направи шопската салата и да го направи свири пилето и да ја направи летната манџа, значи пржени пиперки, патлиџани со лупче. Додека ние се тоа ќе го приготвуваме, моите денешни асистенти, воедно асистентите на Еми Цаи, Джери и Шао Шао, ќе учат, имат за задача од Еми да научат како се приготвуваат сите овие јадења и по нашето заминување и враќање во Македонија, тие барем еднашка во месецот ќе прават македонска вечер овде за нивните пријатели и за нивните гости, затоа што применувајќи ја и презентирајќи ја македонската храна, забележувам дека стана многу популярна кај пријателите на Еми, тие ќе го пренесат сето тоа па на нивните пријатели и така ќе ја шириме традицијата на македонската храна во светот, конкретно во Тајван, каде што се наоѓаме сега. За ова јадење, тава прасо свинско, прво мора да се запржи месото. Прво се запржи месото во посебен сад. Е сега во друг сад уште малку се става масло, па доволно е ова масло, се става празот да се пржи и малку се намалува температурата. А потоа, кога ќе ни се запржи малку празот, ќе додадеме, ќе ги споиме месото и празот во тава заедно и ќе додадеме малку една чаша за вода доматен сок, ќе додадеме мешан сув зеленчук, ќе додадеме мелен црвен пипер, тоа е многу познат македонски зачин, како велат на македонците, немој да бидеш запршка во секое јадење. А потоа се става црн пипер и по потреба една сува везена пиперка. Сега мешај го ова. Толку ти чини кољо чифликот, толку ми чини кољо меракот. Драги мои, овде ни е многу весело разиграно. Јас не знам дали има и повесела кујна. Каде што се македонците, таму има игра, песна и добра храна. И за тава ориз со кокошка. Јас се изненадив кога ја видов како им е
спакувана оваа кокошка. Сега Џери ќе обработи, кокошката ќе ставиме да се вари, а за тоа специјалиста за месото Џери ќе им покажам како да направат ориз со кокошка, македонскиот традиционален ручек, неделен ручек. Уште малку вода, еве Џери го научив како се прави македонска алва од грис. Од грис, грисот го донесовме од Македонија. И сега Џери ќе ви каже што научил. What are you doing now, Џери? Алапа. Не само што учиме да готвиме, учиме и да зборуваме македонски. Ова ќе биде многу вкусна алва од Џери. Браво, Џери. Еве уште малку е готова. Сега ќе ја ставиме на послужовник во една тепсија да се излади и ќе ја насечкаме точно на 25 парчиња колку што ќе имаме гости вечерва. Македонски традиционален готвач, каде што во него
ја представувам традицијата, обичајот на македонскиот народ, на мојот народ. Сакам целиот свет да се запознае за нашите обичаи, кои што ги пренесувам преку храната. Така вечер вам, целиот наш тим, заедно со мојата асистент Борка, мојата другарка Еми, незиниот тим, незините шефови, готвевме специјално за вас вечерва, ке можете да ги вкусите најубавите македонски јадења, тапче, гравче, тинтур, проја, леп. И сега би сакала и да ви кажам дека вечер ке имаме едно изненадување за вас. Имам желба да ја научите најпознатата македонска песна, тоа е Македонско девојче, откако ќе вкусите нашата храна. Исто така и да научите една македонско како си игри и да бидеме комплетни оваа вечер. So we pull the trumpet and then we can serve for everyone and watch the human. And if you want this, we can come over here and serve for you guys. Thank you! Македонската вечер во Тајпеј. Едно прекрасно семејство
брак македонско-тајвански. На гости ни дојда, а како не на македонската вечер, господинот Серјожа Николов со неговата сопруга, која што е од Тајван, и Илина, двете керкички Зоја и... Вера. И Вера, тоа е наследство името од баба Верче од Македонија, и Владимир. Владимир се изеде, ништо не остави на масата, дури се раскрена. Па многу голем домакин си бил, Владимир? Ја. Кажи ми ти, срце, кога беше последен пат во Македонија? Зошто одиш? Да ги видиш? Да ги види баба Вера и дедо Иле и сите во Македонија. Сите, да им направиме чао-чао на сите во Македонија? Да. Ајде, мафни им со рачето. Владимир е роден во Тајван, во Тајпен е роден. Кажи ми, баба Верче, дали ви доаѓа на гости овде во Тајпеј? Да. Што ти готви, баба Верче? Што ти направи летото? Пита, сендвич, даде маслинки. Манджа? Манджа. Ајвар? Серјожа, колку години си овде во Тајпеј, како одлучи да останеш да живееш овде, имаш прекрасно семејство, верувам дека релацијата со Македонија никогаш нема да згасне. Да, дојдов во Тајван пред 13 години, да, живеам, направив дом тука, да, имам фамилија, многу сме среќни, убаво ни е тука. Твојата сопруга Илина, си изненадив што е Тајванка, така? Илина, да, е Тајванка, има македонско име. Да. Илина, да, она го зема името Илина кога се крстеше. Значи тоа е крстено име. Така. Одите често во Македонија? Да, бевме оваа година. Ќе одиме и следната година. Ме интересира и нашите гледачи колку во вашиот дом се присутни обичаите и традицијата од Македонија, верските празници. Дали обрнувате внимание на тоа, дали ги учите вашите деца на тоа? Да, секако, ако дојдеш кај мене дома, имаш чувство ти си во Македонија. Че кај мене дома си во Македонија, од вратата надвор ти си во Тајван. Браво, е, горд македонец. Да, и си ги, си ги држиме традициите, сите верски обичаи. Одиме во црква секоја недела. Има ти црква тука? Да, имаме. Да? Да, има православна црква. Илина готви македонски јадења, баш добро тоа ги готви. Тоа ми интересираше, што да готви од македонските јадења? Што не? На вистина. Што готвиш од македонските јадења? Што сакаш да готвиш? Шопска? Шопска салата? Кажи што готвиш? Випер. Ајвар? Ајвар. Што готвиш? Гулаш. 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 А турлитава? И турлитава. Браво, Илина, па јас ке дојдам на турлитава кај тебе да видиме како си научила да правиш. Учиш од твојата свекрва, баба Верче, нели? Да. Така, многу ми е мило што ве запознат и што дојдовте на оваа вечер. Што велат, Македонија е секаде присутна. Да ги поздравиме нашите гледачи. Ајде да поздравиме, баба Верче. Кажи чао, бабо. Многу те сакам. Чао, баба Верче. Македонско девојче, гивна шарена, оградина набрана, дар подарена. Да има на овој велице, полубаво девојче, од Македонче. Nema, nema.
пријател Атанас Ван. Тој е тајванец, живе овде во Тајпеј, а него го запознав пред 4 години, кога бе во Јапонија, во Кјото. Добро вечер, Атанас. Добра вечер, Азаријана. Добра вечер. Тој дојде денеска да вкуси македонската традиционална храна. Инаку ќе ви каже дека емисијата Вкусот на традицијата ја гледа овдека во Тајван. Ја гледаш емисијата Вкусот на традицијата? Многу прекрасно, јас мислам. Ти се допаѓа прекрасна емисија? Да, научам да готвам. Браво, Атанас! Како ти се допадна Тавче Графче? О, вкусно. Вкусно? Многу вкусно. Што да ви кажам, почитувани гледачи? Тој самиот се кажува. Вистината тоја зборува. Ми кажа многу одамна, дека многу ја сакаш Македонија. Многу да сакам да одам во Македонија. Сакаш да пееш? Сакам да пејам македонски народни песни. Сакаш да играш? Сакам да играм орото, хајланче, машко, тешко. Машко, тешко. Браво, браво, да. Атанас. Многу ми се допаѓа, ти си исто така за мене голем човек, затоа што многу ја почитуваш мојата земја, мојата Македонија, ја почитуваш нашата култура и традиција. И јас те поканувам да бидеш гостин во Македонија. На вистина. На вистина. На вистина. Ке јадеме Тавче Графче, пита ке јадеме. Ке играш Бајрачето, Беранче, Машкото. Ке пееш Македонско девојче. А сега ке ви отпе уште една песна, Атанас Ван, ке ви отпе уште една песна што ја научил. Која песна беше Народот се... Народ се собра, народ македонски, голей на пилин да слави. Зајани лили вади, кај манастро лоштенски. Браво, Атанас, браво! Почитувани гледачи, сова кажавме се, навистина сакајте си ја својата храна, својата кујна, сакајте си ја својата музика. И секаде кога ќе појдете, кога можат луѓето надвор од Македонија да сакат и да пеат нашата македонска песна, со задоволство и со гордост треба да си ја чуваме како очите во главата. И нашиот македонски фолклор. А ние продолжуваме и понатаму да си разговараме со Атанас и да го направиме нашиот план за неговата посета во Македонија. Таквите луѓе се секогаш добре дојдени. Благодарам многу. Благодарам. Дали ти се допаѓа нашата традиционална храна? Ми се допаѓа многу. Да, некако ми е многу поразлично. Што мислиш ти? Кое од овие јадења беше најубаво? Гравот, кашата и колачот. Јас обожувам колачи. Веќе изедов 3 парчиња. Come back.
Добро вечер, драги гости! Много съм срекна, што съм овде во Тајван заедно со вас, што одговорив на поканата од мојата драга пријателка Ејми да дојде вкусот на традицијата и јас овде во Тајван. Ејми е голем амбасадор на Тајван. Гостувајќи во Македонија, дознавме се за вашата земја, за вашата култура, традиција, обичаи, храна. И Ејми беше гостинка во моето готварско шоу и преку тоа шоу нашите домакинки веќе почнаа да готват познати традиционални тајвански јадења. На здравје! На здравје! Кампеј! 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 Свилај нама рама мамо давая, давая. Свилај нама рама мамо се наоѓа господинот Чао Шао, кој што е главниот готвач во Travel Kitchen заедно со Ејми Цаи. И сега ќе го замолам него да ни објасни каде се наоѓаме вечерве, каде што се одржува македонската вечер во Тајпеј. Меѓутоа, за конкретна информација ќе ни објасни Чао Шао. Се наоѓаме на Зелената планина, во некогашната резиденција на председателот Чанг Кај-шек, која во 1999 година беше изгорена во пожар. По незиното обновување, таа сега е ресторан. Шао Шао, прими големи честитки до мене, затоа што ти самостојно веќе последните македонски вечери во Тајпеј ги приготвуваше. Самиот научи се да приготвуваш. На мое огромно задоволство, многу брзо учеше. Ти благодарам многу за твоето внимание на нашите часови поготвење и за тоа што го направи македонското јадење исто како да е сготвено од македонец. Научив за македонската храна од Андријана и од незиниот готвач. Таа ме научи многу. Мислам дека бев добар ученик. Сега можам самостојно да приготвам јадење од македонската кујна за сите овде. Thank you very much, Чао Шао. Ете, имавте можност да го запознаете ова младо момче кој што готви перфектно, го направи тавче-гравче, тавче-гравче, repeat, тавче-гравче. Тавче-гравче. Алва. Алва. Прас. Прас. Каша. Каша. Орис и кокошка. Орис и кокошка. Ете, сето тоа Чао Шао научи да го прави. Садила Јана, мамо, садила Јана, садила Јана, мамо, рамбел во силек, садила Јана, мамо, рамбел во силек, како садила, мамо, како садила.
македонче. Yeah.